Секој втор понеделник во соборниот храм Свети Кирил и Методиј во Тетово, верниците може да дознаат повеќе за православната вера. Групите за возрасни лица ги предводи отец Александар од Тетовско-Гостиварската епархија. Бидејќи часовите се реализираат секој втор понеделник, изминатиот не се одржаа часови, па следните се закажани за 9 март. Во соборниот митрополитски храм Свети Кирил и Методи се случуваат исто така и катехетски предавања за возрасни со кои ги воведуваме во тајната на православната вера. Предавањата, значи, во иднина ќе се случуваат секој втор понеделник во 18 часот. Значи, секој втор понеделник во месецот во 18 часот, на нив се запознаваме со основните вистини на православната вера. Кој што сака, може да ги посети, да се информира. На часовите може да присуствуваат сите возрасни лица кои се заинтересирани да научат нешто повеќе за православието.